Пациенти од Штип заболени со ковид-19, на кои ќе им биде потребна респираторна поддршка, повеќе нема да се испраќаат во Скопје, бидејќи Клиничка болница Штип веќе располага со нова респираторна машина. Респираторот е обезбеден со сопствени средства од клиниката во износ од 1,8 милиони денари, истакна директорот доктор Ален Георгиев. Можам да кажам дека овој тип на апарати е во топ три апарати во светот, по квалитетот кој што ги има, и уште една работа која што е многу важна, овој наш апарат ќе има и модул за две плус работи, тоа се калориметрија и спирометрија, и ваков тип на апарат во државата има само уште една клиника за кардиологија и во ниедна друга јавна или приватна здравствена установа. Оваа, според зборовите на доктор Ален Георгиев, ултрамодерна машина ќе се користи заедно со останатите со кои располага клиничката болница, се со цел да се забрза лекувањето на пациентите. Значи, овој апарат ќе ни помогне во третманот и лекувањето на најтешките, тоест критично болни пациенти, на пациенти на кои што им е потребна респираторна поддршка и пациенти на кои што им е потребна интензивна нега и терапија. По завршувањето на пандемијата со ковид-19, новиот респиратор ќе продолжи да биде во функција на здравјето на пациентите, така што ќе може да се користи при разни физички трауми и постоперативни состојби.